Во неделата се виде кому му верува народот. Масовноста во и пред спортската сала Борис Трајковски и пораките пратени од премиерот Груевски гурнаа сценариото на зајав за недоверба и дестабилизација на земјата, смета професорката Тања Каракамишева, која додава дека граѓаните сакаат да слушаат за проекти, идеи и програма, а не само празни зборови и фрази. Од неделниот собер на ВМРО-ДПМ највеќе многу работи станаа појасни за земјата и во земјата. Веќе нема дилеми за и околу многу прашања кои посебно беа дежурни теми во различни коментари, колумни изминатиот период, како на пример дали ВМРО би прифатила преодна влада, дали би прифатила организирање нови парламентарни избори, како би се однесувала ВМРО во наредниот период и слично. Лидерот на оваа партија на јасен и многу прецизен начин одговори на сите дилеми и би рекла ги затвори сите дилеми кои што се појавуваа во периодот. Влеа голема доверба меѓу граѓаните дека бродот има капетан, дека нема да се дозволи никакво сценарио кое политички би ја дестабилизирала Република Македонија и дека успешните политики продолжуваат да се реализираат со несмалено темпо и несмален интензитет. Посебно за одбележување е делот на говорот на лидерот на ВМРО-ДПМН, каде што вели дека СДСМ ќе добие сериозен одговор, дека тоа не им бега, дека нема да се организираат избори, но дефинитивно сериозен одговор за сериозни прашања ќе има. Канонада од удари кои во суштината имаат дестабилизирање на државата, во тоа е втурнат лично Зоран Заев, а тој само одработува агенда која неа ни разбира. Политички недвосмислено и концизно премиерот Никола Груевски ја коментираше агендата на лидерот на опозицијскиот СДСМ. Во поддршката од народот за делата и решенијата на владеачката партија, според Груевски, паѓа идејата и замислата на Заев. За Груевски нема дилеми дека мнозинството граѓани го препознаа штетното сценарио на опозицијската партија. Нашиот народ бара одговори и решенија за реалниот живот и проблеми. Вие не познавате доволно добро. Креирани големи сценарија и случаи ставени во негативен контекст, како конструкција, не е доволно да ја засени нашата работа и делата заради кои не бирате и не ја давате довербата. Тие дела се нашиот вистински лик. Во тие дела, проекти, мерки и реформи, во нив е вистината. СДСМ не го познава доволно својот народ, кога може да поверува дека со конструкции и со монтирани телефонски разговори може да ја добие нивната подршка и верба, вели Груевски. Веќе на сите ни е јасно што се случува и кој е таргетот на оваа канонада. Лицето Зоран Заев, очигледно, е директно инволвиран во активности кои имаат за цел дестабилизација на државата. Одработува агенда која неа ни разбира. Го гледате ли каков израз има на лицето? Човекот е во грч, со лажна насмевка, се сили, се удира во гради, се обидува себе си да се убеде дека е апсолутен морален суд. Бог кој ќе каже што е добро, што е лошо, што ќе се објави во јавност, што нема да се објави, чија судбина ќе се загочи, кого ќе стави на тапет, кого не, кај кого ќе исече нешто, кај кого нема да исече. И нормално, на крај тој пресудува јавно што е по закон, а што не е. Се само заради една работа. Тоа е токму работата заради која е таргетиран од тие што се инспирирани и тие што се инспиратори за сето ова. Премиерот во присуство на илјадници граѓани му порача на Заев дека предвремени избори нема да има, а преодна влада може да има, но без ВМРО-ДПМН. Според Груевски, народот избира кој ќе ја формира владата, а не лидерот на СДСМ.